Здраво си ти, добро дојдовте во моето ново видео. Денеска ќе снимаме, ама денеска ќе ви научам како да симјате Minecraft, ако не знаете. Без пари, нормално. Сите знаат како се пари. Значи без пари, значи, вака. Много е лесно. Значи идете на Google. Значи отворите Google. Ака тука ќе останам фейскам. Значи отворите Google и пишувате. Ака пишувате. Чекай. Aptoide. Вака. Aptoide. Ова, Aptoide. Значи Aptoide. И ова прво е ова. Го стискате, шо го зависли. Видовте како го стиснам? Ето тоа прво. И добро, вие ќе се симнете, таму има довант, ќе се симнете. И после тоа е оваа страница. Ева, кова е. Значи, има тука, пишувате тука. Идете на сезон. Пишувате Minecraft, еве, Minecraft. Пишувате. И еве Minecraft, без пари, можете да се симнете и... Ја се симнав и ете. И, ама не можете така да играте, пошто гле. Гле се. Немам батерија, така да може още маца да го затворим. Значи гле, ја пуштам Minecraft, гле се шо се деша. Значи, вака се деша. Значи, гле. Ете. Значи, тука стискате ОК. И... Без батова е од апликација. Затоа, мора да го симнете ова преко Google Play. Е ова. Видете, ова што го однесувам, ева като како сам, МЦПЕ Мастер. МЦПЕ со големи, МЦПЕ и Мастер со мали. Е тоа симнете го, идете во тоа. Значи... Ете, идете во тоа. После ви изгледа вака. Добро, па после ви изгледа бело. И после... Сега вака. Ева, Minecraft. Се појавува. И тоа кај ви се напуни. И иде play. Ако не ме верувате, еве. И ја ке почна. Идете. Идете тука Крейтне Ворд. Идете тука си пишувате како ќе ви се вика вашо цвете, ве пример. Ке ми се вика 4А. 1, 2, 3, 4. 4А. И после идете Next. Дали ќе ви е Survival или Creative. Ова е... Ако сакате креатив, идете креатив, ако сурвайвал, сурвайвал. Ако нормал или изи или фрфи. Не. Идете плей. И тоа е... О, шо се деша? Вау! Не, вау! Добро. И тоа е тоа за ово видео. Ако ви се свиѓа, ще оставете... Чао. Молодце. Тоа големи ме вака. Ако ви се свиѓаше, оставете лайк. Ако не ви се свиѓаше, оставете лайк. И ако ви се свиѓаше, оставете субскрајб. И ако не ви се свиѓаше, оставете субскрајб. А ние се гледаме во наредното видео. Не знам кога. Па. И чао.